Dobri dan u studiju za profesor Jove Kekenovski, profesor po ustavno pravo, no v ova emisija važno da se kaže kad ste profesori po politički nauki i moj od kolega Zoran Dimitrovski, odgovoren uradnik vo nedeljnikot Fokus. Govorimo za tema koja je prilično zdodevna, već je koliko mjeseci se govori za bombata? Dva mjeseca već je za bombata na Zajev. Zajev Udin iz Makedonija govori deka ja nosi vo džep ta bomba. Ниту експлодира во неговиот джеп, ниту експлодира по улиците или онамо каде што е стрикно наменета во Мелендејска безброј, односно во кабинетот на премиерот Груевски, заради тоа што, како вели Заев, имам бомба, докази, аргументи со кои, кои задираат во меѓуетничките односи и после што Груевски ќе се повлече после три дена, вели тој, од срам, од очај, од што? Одиме со вас, професоре Кекеновски, затоа што вие на Фейсбук што кажавте. Ние сакаме да казниме секој што се е магла за собирање дневно-политички поени. Мислевте на Заев? Заради тоа што критиката беше упатена, тоа е само дел, но критиката беше упатена токму кон Заев, дека премногу, веќе премногу долго чекаме, дека тој сушност тргува, се пазарува со Груевски, така. Значи, тоа беше основната поента, да престане да веќе ја држи целокупната јавност во заложниство, а пред се целокупната опозиција да држи во заложниство, играјќи со некои докази, ги има, ги нема, тоа допрва ќе треба да видиме. Зошто опозицијата во заложниство? Заради тоа што, според моите информации и според расположението на еден поголем дел од нив, од она што го добиваме како информации, еден дел сигурно дека сака да се врати во собранието на... Со еден чекор се во собранието, а со вториот... Со вториот сака да покажа лојалноста. Како во Значи, мојата поента, освен таа критика, да не држи повеќе во заложниство, беше и да кажеме, ако веќе има такви сериозни докази со кои што е нарушен честа и угледот на Република Македонија од една страна, од друга страна, се исто така сензитивни за меѓуетничките односи, да ме би ги нарушиле етничките односи, тој тоа го кажува од аспект на пазарење. И според мене, во онака како што го кажува тој, ми повеќе ми изгледа како обид за уцена, ајде да преговараме, да формираме, да се договориме, да формираме техничка влада и таа техничка влада да ги спроведе евентуалните нови ворени парламентарни избори. Колега Димитровски, може ли да се согласувате ли со оваа теза на професор Кекеновски, кај еднакво виновен, како што вели тој, и Заев како соучасник, и дека секој треба да биде казнат? Јас се согласувам во делот во кој што господинот Кекеновски вели дека не може да се поигривате со чувствата на граѓаните, не само со чувствата, туку и со законите на Република Македонија, во контекст на тоа да ги држите во неизвестност, дека она што го поседувате, на крајот може да се случи и да го истргувате. Значи, не би се согласил со никаков политички пазар кој што евентуално би го направил Заев. Мислам дека со тоа што тој неколку месеци, веќе второ месец најавува дека има сериозни докази кои што ќе го нарушат, нели може би и угледот на Македонија, сензитивни се за меѓуетничките односи, дека тоа не треба да му биде изговор да ги чува доказите в джеп или да ги употреби на преговори. Јас дури она што го видов во Битола неговиот говор, одеше во тој контекст, дека се уште нема 100% сигурност дека ќе пукне бомбата, туку дека остава дел за преговори. Значи, апсолутно мислам дека тој ќе ја сноси одговорноста пред македонската јавност ако тоа не се случи, ако јавноста не ги види доказите кои што ги поседува. Или ќе го изгуби политичкиот кредибилитет, како што самиот вели, затоа што ја излажал македонската јавност, ако не ги презентира доказите. Тоа е едно. Но многу, ја малку иронизирав со Јове кога комунициравме на Фейсбук, во смисла на тоа, па зошто Заев е таков садомазохист и сега сите нас не измачува, зошто кога ги добил доказите не ги објави веднаш и веќе Груевски ќе го немавме, нели немаше сите нас сега да не измачува со својата режимска диктатура, ако е Заев толку сигурен дека тој ќе се повлече. Зошто е Заев сигурен дека, клучното прашање, зошто Заев мисли дека Груевски би се повлекол? Значи, има неколку тези. Едната теза е дека тој ова го прави за неколку месеци во јавноста да ја подготви, нели, македонската јавност, во смисла дека поседува нешто толку силно и дека во нормални демократи Груевски би се повлекол.
а потоа да најде алиби дека еве затоа што Груевски нема да се повлече, затоа што ние немаме нормална демократија, тука имаме режим и диктатура. Да. Тоа е едната тези. Но втората може да навистина, може навистина па да има докази со кои што ќе го натера Груевски да се повлече. И сега какви се тие докази? Да, прашањето е какви може да бидат тие докази ако предходно имаше бомба во џебот Заев околу Македонска банка. Македонска банка е, тоа беше крупна афера. Е бомба и крупна афера за нормални. И како заврши? И како заврши со тужба на Заев? Да. Единствена бомба според мене што може да го натера Груевски да се повлече се две-три работи. Едната од нив е да има видео снимка, да речеме во која што некој од врвовите на власта, се едно дали е тоа премиерот или неговиот брат mm-hmm. или било кој, да го фатат на живо како го продава името, а да се вади дека не може да го продава. Значи нешто што е против политиките на таа владеачка структура во МРДП. Или да ги фати во живо со видеоснимка или со некакви други материјали како ја федерализира Македонија со албанците. Или ја прави поделба на територијите. Mm-hmm. И трета евентуално можна бомба да ги фати челниците на власта во нешто непристојно, некакви интимни односи кои што не одговараат на нивната филозофија и политика, да речеме да фатат неколку геј афери во власта. Но повторно велам, со видеоснимки. Па еве да речеме и не мора да се за сите овие афери не мора да има конкретни видеоснимки, но може да има некакви не знам, материјали, аудио и така натаму. Но кои што би биле, кои што би можеле да се докажат, затоа што знаеме колко е нивото на докажување во Македонија, дека сето тоа може да биде на крај испинувано, Груевски може преку своите медиуми да го заврти контра Заев и така натаму, значи мора да биде... И Заев ќе си ја плати сметка, да биде несоборливи докази во овој правец. Да. Ајде околу бомбата, разбери тоа што три бомби има во джебот. Yes. Мојот колега, да, Зоран Димитровски, со предпоставка. Да. Третата е неверојатна, ба, добро, да дискредитирате некого дека е гејно, заради нивната христијанска политика, да. Веројатно мислите дека е тоа многу страшно. За разлика од... За нивното гласачко тело е страшно. Да, за нивното гласачко тело. За разлика од Зоран, јас не можам да предпоставам што е тоа што толку може да ги поремети односите, односно да го принуди Груевски да поднесе оставка, бидејќи видовме доста и сериозни ситуации каде што тој не поднесе оставка и предпоставувам, имајќи во предвид нели неговиот рейтинг во јавноста, имајќи во предвид монополот над најголемиот дел од медиуми во Република Македонија, мислам дека што и да се случи во тој поглед, тој ќе се обиде тоа да го амортизира во секој поглед. Значи, јас во овој момент не можам да предпоставам што е. Меѓутоа, од една страна, да излегувате така цврсто, да го ставате целокупниот свој политички кредибилитет, авторитет, па крај крајава и кредибилитетот на целата опозиција во Република Македонија, бидејќи... Тоа е представено опозицијата, тоа е тоа. Видовме што се случи. Значи, после она, според мене, колебање на Жерновски од една страна и од друга страна и на Тито Петковски, мислам дека овој може би е последниот чекор кој што го прави Заев, од една страна да зачува компактна целокупната опозиција, а од друга страна да купува малку време, ако евентуално се испазари за некоја си техничка влада, што за мене мислам дека е доста несериозно и неизводливо, од причина што тоа беше одбиено уште во самиот... Па не е само техничката влада во тие услови. Добро, ајде тогаш објаснете, зошто... лидерот на СДСМ Заев вели дека Груевски за три месеци, за три дена се извинувам, би дал оставка. Како велите, вие како рековте дека амортизира, дека ќе биде спинувано од владините медиуми. Зошто, дали политички наивен Заев или има некаков адут во ракавот? Па, знаете што, тој може би има некој адут во ракавот, меѓутоа, очигледно, јас повеќе сум сигурен дека нема да произведе такви последици како што очекува тој со оглед на сето тоа. Зошто тоа го вели тогаш? Па не знам зошто го вели. За мене е незамисливо. Вие да побарувате да падне владата во вашата држава, да молите Бога секој ден
да, да даде оставка премиерот, а при тоа да не ги покажувате доказите. И постојано играте на карта за три дена ќе ги наведнеме главите, ќе ја наведне главата. Тој па и сите мораме да ги наведнеме главите. Значи, јас не чувствувам никаква одговорност ако некој од власта во Република Македонија трговал или пазарел со името или со било кое што или било што направил. Зошто ние зошто би се срамил? Зошто би се срамил? Напротив, тоа ќе ми даде уште стимул повеќе јас да побарам одговорност и едноставно да побараме сменување и нели да секој да се ги сноси санкциите согласно она што ги направил. Добро. Ајде, се извинувам. Значи, да, околу спинувањето и амортизирањето и зошто Заев? Значи, вака, прво, треба малку да го вратиме филмот околу изборите. Затоа што, ако многу внимателно го слушавте Заев, она што го говореше во Битола сега, има прилика да видам дел од текстот што го говорил. Значи, тој вели, прво, дека СДСМ немаше да ја има оваа бомба, да не учествуваше на изборите. Со други зборови сака да каже дека бомбата е има врска со изборите. Да. Ние знаеме дека во една ТВ емисија господинот Заев кога ја најави бомбата, меѓу другото кажа нешто и нешто друго експлицитно. Кажа дека му се јавил на Груевски деновите околу изборите и му рекол дека го знае оти го прислушува, да. Го следи. Да. И на прашање од новинарот тој рече дека за тоа има и судски налог. Значи дека власта, значи дека владата на ДПМН и МВР и ДБК и не знам кој, преку судот издале налог да го следат, предпоставувам за шпионажа, господин Заев. Заради тоа и Заев одеше пешки според некој владе. И одењето пешки преку граница во Грција. Сето тоа, колку што можам да предпоставам, е поврзано со аферата Македонска банка, каде што Заев се е сретнал нели, со својот информатор во Солун и ги добил, или во Грција, не знам каде, и ги добил, и ја добил она фамозна лента на прислушување. Да. Значи, меѓутоа поентата ми е нешто друго. После тоа нели спинува медиумите на власта дека грчката разузнавачка служба е подготвена, да. А не информаторот Ден Дончев. Но без оглед на сето тоа, ако вие 6 месеци таите аферата во тој случај е исто така голема, сте го следеле лидерот на опозицијата за шпионажа. Ако Заев го имал тоа враце како доказ, значи еве оваа другата бомба може да ја има 2 месеци да речеме. Ама таа бомба ја имал уште тогаш. Зошто тогаш, прашува целата опозиција, прашувам и јас, прашуваат граѓаните, зошто тогаш во рамките на таа политичка борба не го извади тој аргумент? Замислите вие да имате судски налог дека вас ве следела власта, а вие сте лидер на опозицијата, а избори се во тек за кои обвинувате дека се фалсификат. Да. Тоа значи дека Заев калкулирал со терминот кога ќе ги активира сите овие бомби. Зошто е тоа? Дали тоа го прави за своји лични потреби? Дали го прави за тоа што е во дослуг со, не знам, некои други структури? Со странски разузнавачки служби, кои му доставуваат докази. Но зошто ние сите да бидеме заложници на една таква афера? Зошто се чувствувате како заложници? Па се чувствуваме како заложници затоа што сакаме да се расчистат работите. Замислите вие да имате влада која ги продала државните интереси. Или замислете пак од другата страна да е вистина тоа зашто бил следен Заев, навистина да има грчка разузнавачка служба која учествувала во рушењето на власт. Да. Значи и двете опции се страшни. Може ли малку не сме да живееме во мрак? Апсолутно. Може ли малку да го прошириме ова во еден друг сегмент? А значи клучно можеби за мене е прашањето што правиме со доказите во случај да се испазари, во случај да не се испазари. Дали ние како јавност после толку тормозење 2,5-3 месеци, 5 месеци со сето тоа некој го продал честот, повредил честа и угледот на Република Македонија, некој се обидел да ги поремети меѓуетничките односи, ние треба да ги дознаеме или да не ги дознаеме тие докази. Значи ли ова дека ако јас се испазарам за техничка влада, тогаш пупу не важи, ништо од тие докази ќе си останат повторно во фиока. Меѓутоа што значи инсистирам да на техничка влада има повеќе услови. Не реков за техничка влада. Јас говорам неколку пати за некоја сечина на разговарацама, не знам што ќе политички. Зошто Заев нуди оставка ако не дојде до оставка на самиот премиер Груевски? Зошто е сигурен дека Груевски би дал оставка? Нема одговор на тоа прашање. Или е сигурен дека тој ќе поднесе оставка? Значи може да е втората опција. Да. Може да е втората опција. Може Заев
да ги употреби нели овие бомби на крајот и ако тие бомби навистина не успеа да го направат она што тој очекува, да е спремен навистина да поднесе оставка. Заради тоа што евентуално ќе процени дека не може да се бори против тој систем. Но и против опозицијата. Но тоа би било чесен пристап, доколку тој навистина така мисли. А не да го доведува до степен да е крена толку високо Летвичката, дека Груевски е тој што ќе поднесе оставка. Значи, да ги видиме доказите. Знаете, тоа ми изгледа малку како мафијашка закана во политиката. Сега јас ќе дојдам и тебе ќе те срушам од власт, нели? Тоа се говори во политичка кампања, не е спорно. Но да го врзувате тоа за политичкиот кредибилитет на целата опозиција, на целото раководство, не опозиција. Ме интересира околу стабилност и безбедност на Македонија. Дали тоа значи дека тоа е закана, овие докази кои ги има се сериозна закана за безбедност и стабилност и се уште Заев ги шета тие докази, а од друга страна, пак, еве денеска дојде некаква информација дека предмет на бомбашкиот напад, така наречен бомбашки напад врз владата. Вистинската бомба, не вистинската ова. Вистинската бомба, да, не она на Заев, била од, како што објави Алсат, била од известен куштрим НОА, се вика таа организација, да, или она, односно единицата Хасан Приштина. Ја превзема одговорноста за бомбашкиот напад врз владата. Сега, значи, ако сакате да шпекулираме, можеме да шпекулираме, меѓутоа поентата која е, кога вели Заев дека информацијата која што ќе ја обнароди, доказите кои што треба да не застрамат и така натаму, имаат врска и се сензитивни за меѓуетничките односи, значи, ако сакате во контекст да ги доведете на станите со појавување на гардата на Илирина, со појавување на гранатирањето на владата, можете да предпоставите ситуација во која, да речеме, за да се реши проблемот за името, да, на владата и треба мал меѓуетнички конфликт, кој што нема да има жртви, нели? Туку ќе има притисок, бидејќи Али Ахмети се сеќавате дека за време на изборите ветуваше, ако Македонија не влезе во НАТО, дека ќе излезе од владата. Но не се случи тоа. Македонија не влезе во НАТО, не знам. Меѓутоа, Куштрими во тоа соопштение, како се вика командантот, вели дека ние излегуваме со она и ја гранатиравме владата затоа што не се задоволни од реализација. Не само да рамковниот договор, туку не влеговме и во НАТО, од евроатланските интеграции. Да, и албанците дека се обезправени. Замислете дека одредена воена структура ќе ја нападне Македонија затоа што не влегува во НАТО. Нели, тоа што е приоритет се евроатланските интеграции на владата. Но еве ќе се појави армија. И ако сето тоа го доведете во контекст, вие можете нормално да направите сценарио во кое, да речеме, во контекст на решавањето на спорот за името, за кое што ќе добиеме притисоци, на владата и е потребен некаков изговор зошто би влегала во таков аранжман, ако има веќе еден став за непопустливост во контекст на името. Ако Заев има такви информации, да речеме, дека Груевски, Ахмети, меѓународната заедница, странците, разузнавачките служби, грците, договарале како да се реши спорот за името, а за тоа да има одстапки за сите, Тоа би била навистина сериозна бомба од страна на Заев. Но не гледам како тоа ќе ги наруши меѓуетничките односи. Значи, може би Заев не се изразува доволно добро. Исто како во контекст кога вели ке се застрами Македонија. Зошто да се срами Македонија? Срамете се, нека се срамат тие што го направиле тоа чудо, нели, ако го направиле. Значи, нема да се застрами Македонија и мислам дека не може да се нарушат меѓуетничките односи ако било кој договарал било што на сметка на уставниот поредок или да дури на сметка на унитарноста на државата. Зошто би се срамел некој? Значи затоа сакаме да ги видиме доказите до крај и мислам дека тука со овие најави Заев веќе удри во зид. Мислам дека повеќе понатаму нема да биде можен било каков договор. Затоа што сите ќе го држат за тоа да ги изнесе доказите во јавност. Мислам дека после тоа едниот од нив двајцата мора да си оди. Дали ќе биде Груевски, дали Заев? Очигледно дека финалето ќе биде тоа. Судејќи според пропагандата машинерија која има владата и голем дел од традиционалните медиуми и телевизиите сушност се во рацете на владеачката структура.
Зошто тој не помислувате дека му треба навистина многу време да ги убеди граѓаните, просто да ги информира. Но голем дел од граѓаните, судејќи според оние анкети, не беа информирани за Македонска банка. Да, не виделе ништо, да. Знаете, што факт е дека поголем дел од граѓаните сигурно дека не стасуваат информациите толку брзо како што стасува, да речеме, некаде до 15-20% од популацијата во Република Македонија. Меѓутоа, ако не стасале за еден, за ден, за два, за недела, за две недели, сигурно ќе стасаат за три недели. Или може би со кампањата од врата на врата, турнеите кои почнува трибуна, па, знаете што? Кои почнува ги прави, ако е за... таа кампања од врата до врата, вие тие 5000 комисии кои што ги има, до сега треба секој дом во Република Македонија да влезат, на секој да му објаснат за што се работи и како се работи, и ќе беше спремна за 3 дена целокупната јавност во Република Македонија. Сака да кажа меѓу, дека тие 5000 комисии воопшто не постојат, односно 5000 луѓе кои се... Но допрва ќе почнат да одат по станови. Да. Значи, допрва не се. Но, сега само една тука друга работа да кажам. Во овој контекст на подготовката на јавност, да. Вие може да ја подготвувате јавноста на тој начин, затоа што мейнстрим медиумите вас нема да ве пренесат, па сакате да создадете ситуација во која што нема да може да ве премолчат. Но во исто време вие ја подготвувате и власт. Вие знаете со каква власт си имате работа, нели? Вие моментално, мислам дека сите структури во власта се подготвени, може би тие ги имаат веќе доказите, или ако ги немаат, се подготвуваат за 6-7 сценарија, како ќе ја спинуваат целата афера и како ќе направат, нели, менеджмент на штетата што може таа да ја предизвика. Или пак може би, како некои критичари велат, може многу лесно Заев да биде уапсен заедно со доказите, да го снема и заевно и доказите. Па, ако е следен Заев за време на избори, значи ако служба ДПК го следела со судски налог, тогаш зошто мислите дека не може на ист начин да биде уапсен, притворен за заговор против државата и така натаму, а никој ништо да не види, нели? Може би токму затоа Заев се обидува да направи и некаква заштита, верувам, со тоа што го кажува во јавност. Да. Но пак велам, ако не бидат драматични доказите и суштината ако не биде драматична, може би јас карикирав претходно со оние идеи. Но на вистина тие треба да бидат драматични барем на такво ниво. Ако не бидат драматични на такво ниво, тогаш мислам дека Заев само ќе си подготвува алиби на крајот на криштата после сите политички борби што ги води да се повлече препрема. Значи од ова мислам дека ќе имаме бенефит сите ние, бидејќи после толку време ќе се воспостави пракса каде што ќе се побара одговорност од политичките лидери, значи не може како досега да остануваат неказнето без оставка. Дали тоа ќе се поднесе лична оставка или ќе биде принуден да поднесе од страна на јавноста во Република Македонија е друго прашање, меѓутоа конечно ќе мора да проработи тој демократски инструмент оставка. И Хари Костов си замена од политичката сцена, не па не. Да, па не проработи демократски инструмент. Во Република Македонија ние на прсти можеме, односно јас колку што сеќавам, имаме само две оставки кои што се прифатени и една оставка во обид, нели? Само поднесен. Не, мислам Клюсев владата оставка. Антонио Пешев имаше. Но тој поднесе оставка. Поднесе оставка и нели Хари Костов. Меѓутоа имавме на министерот за транспорт и врски една оставка по повод. Значи, на прсти може да се избрат оставки во Република Македонија. Експертска влада поднесе оставка. Така на почеток. На почеток кога не. Меѓутоа тоа беа други услови, други, нели, друга ситуација беше каде што се поднесе оставката. Во една ваква ситуација мислам дека конечно ќе мора да проработи тој демократски институт, каде што јавноста веќе е свесна и не може да исчекува да остави на добрата волја на политичкиот лидер и понатаму да се игра со нивните чувства, со нивните емоции, да се игра со судбината на државата, а да при тоа не сноси одговорност. Добро. Па не, едноставно, повторно, ќе кажам дека Заев е навистина до зидот, затоа што има проблем и внатрешно политички, сега да кажам, и внатрепартиски и коалицион. Знаеме дека долги месеци има проблем со стратегијата на партијата, односно поради тоа што дистанцираше одредена група луѓе порано блиски до Бранко Црвенковски, сега долго време тоа него му се одмаздува на начин што нели има сериозна поделба во партијата. Но и ако е ова, ако е оние што му се сега лојални на целата опозиција, зборувам да нели Тито Петковски, Жирновски, нивните партии. Ако тие до последен момент му ја дале, навистина му го дале кредибилитетот, му велат, еве, ти водиш, имаш се во своји раце. Ако сега направиш грешка, отиде целата опозиција во паран парче. На крајот на краиштата,
Што име на граѓаните или на оние што, да речеме, сакаат се приклонети кон опозицијата, се против власта, што име гале дали Заев ќе падне или Шекеринска? Тој може да нанесе огромна штета врз целата опозиција ако не успее неговата бомба. Односно, ако е таја петарда и ако има, нема доволно... Да ја повлече целата... Да. Има една друга димензија. Има една друга димензија. Заев може би во предходниот состав на парламентот се жалеше дека недоволно го слушаат пратениците од причина што еден дел бил лојален на Бранко Црвенковски. Меѓутоа, на овие избори пратениците се исклучиво бирани и поставени на таа листа со негова согласност и предпоставувам дека тие треба да му бидат лојални. Меѓутоа, очигледно се покажува дека еден дел од нив не му се лојални и не може да му бидат до крај. Јас чувствувам дека тој ја чувствува таа опасност и на некој начин се обидува да ги одржи компактни. Меѓутоа, во една ваква ситуација таа компактност тој не може да одржи долго време. Што повеќе го пролонгира објавувањето на доказите, тој се повеќе и поголеми проблеми ќе има, секој има поголем притисок токму од своите кои што лично ги бира, кои што ќе немаат трпение. Предпоставувам дека и меѓу нив има луѓе кои што сакаат да знаат, дајте конечно да расчистиме, кон што не води се тоа. И мислам дека притисокот кој што почна пред 2-3 дена, после неговиот говор во Битола, ќе расне овие денови и кај и да е, доколку му се цврсти доказите, мислам дека ќе треба да излезе што е можно побрзо. Многу од опозиционите, значи дел од пратеничките групи на опозициони партии и другите коалициони партнери, јас разговарав со неколку минути, се сомневаат во искрените намери на раководството на СДС. Значи, во кој смисла? Во смисла дали постои некаков договор, концепт, не да пука бомбата, туку да се пазарат. Нели? И дали не е тоа однапред смислена некаква стратегија? Заедно со Груевски? Заедно со Груевски. Значи, дури има и такви сомневања. Јас не верувам лично дека постојат такви сомневања, но вие да криете една информација за вашето следење 6 месеци, а да не ја употребите тогаш на изборите, за мене е многу поголем греф отколку овие месец-два со бомбата. Искрено речено, тоа не знам какви ќе имаше посериозни последици, дури и врз одлуката за бојкот на парламентот од страна на СДС. Заев можеше да покаже, јас имам легитимитет зошто го бојкотирам парламентот. Ме следеле за шпионажа луѓе. Јас сум лидер на. Да, тоа можеше да го направи во саботата, во петокот да го направи. Во саботата, замислете вие тоа да го направите. Тој го премолчува во 19. Премолча еден аргумент кој што ќе и дадеше на опозицијата на вистина сила во тој контекст. И кредибилитет да обстои на бојкотот. Апсолутно. И мислам дека немаше доволно кредибилитет од нивните аргументи дека станува збор за фалсификување на избори. Не, не, ама ова ќе беше крунски доказ. Да, ова ќе беше крунски. Но доволно беа и тие нивни аргументи. Да, меѓутоа тие нивни аргументи некако паднаа во вода со извештајот, нели, на ОПСЕ, на ОДИХР, сето она што го видовме, така да рекоа дека има одредени забелешки кои што битно не влијаеле на целокупниот процес. Така да ова ќе беше можеби круна на сето тоа и ќе му дадеше навистина голем кредибилитет за да обстои на бојкотот и да бара она што го бараше во 19 часа. И сега, ако ја земеме неговата последна изјава, повторно во Битола, кај што вели дека околу бомбата, нели, кога ќе пукне и така натаму, во прецизен тајминг, кој што ќе биде усогласен со тоа да не може веќе да владата да прави никакви отстапки. Што значи тоа прецизен тајминг? Дека нешто е договарано да биде во некаков тајминг кога Македонија, не знам, Советот на министрите на Европска унија во декември или некој друг момент кој што треба да се случи, да речеме, не знам, околу разговори за спорот за името ќе има наскоро. Да. Кој е тој прецизен тајминг? Тоа значи дека Заев со одредена група структура луѓе, нели, 6 месеци нешто договара, ние не знаеме. Јавноста не знае што договара и може би не е толку битно еве да речеме што. Зошто мора да знае јавноста? Што мора да знае јавноста? Туку не знаат ниту неговите политички партнери, знаат тој и неколку ми. Зошто мислите дека не знаат политичките партнери? Па затоа што не знаат. Едноставно затоа што знам дека не знаат. Зошто мислите дека се ви кажуваат неговите политички партнери? Па добро, јас разговарам со луѓе кои што тој очигледно не ја знаат работата и затоа постои таа нервоза. Зошто би бил тој отпор инаку на тие пратеници? Зошто би сакале да се вратат во парламентот? Зошто се сомневаат во политиката на во стратегијата? Ако Заев има пред 6 месеци зацртана стратегија со бомба и со рушење на власта, сите тие ќе беа спокојни, затоа што плата земаат во меѓувреме. Тие се сомневаат во неговата политика затоа што или немаат информации, или ако имаат, се сомневаат дека тоа може да успее.
Или пак не може да се навикнат на друг лидер освен на Црвенковски, можно и тоа. А добро, ја имаме на крај спекулацијата од пред изборите дека Црвенковски и структурата може да формираат политичка партија. Па дури и сега слушаме одредени, нели, спекулации дека повторно се собира таа група дека може да направи нова партија. Мојот став е дека треба конечно да се направи една таква партија. На крајот на вештата. На Црвенковски партија па, мислите да. Или па да? Па да ја направи Црвенковски партијата, за да не ја води од во сенка од или сенка СДСМ, нека си да. Направи своја партија, направи Парманов, направи Борис Тадич, нели, може би тој ќе направи некаков успех, ако таа ако направи биде како Тадич успех, подобро воопшто да не прави. Да, не, сакам да кажам, верувам дека Црвенковски ќе прави опозицијска партија ако прави. Ако се разбира дека би правил ако прави, опозицијска. Ако прави в, партија која што бидела во, во коалиција со власта како Стефчо или тоа не. Алијанса евентуално, тоа ќе биде смешно. Судејќи, да. Така што тоа може да ја зајакне опозицијата, не да ја, да ја подели. Знаете, јас не верувам. Ја дели опозицијата, внатре во СДСМ. Ако Црвенковски направи партија, тоа може опозициониот круг да го засили. Па јас не мислам дека Црвенковски. Но зајакне вашето укрупнување токму на опозиција, односно на СДСМ и од тоа не случи ништо. Он одби, он го одби предлогот, колку што разбрав, да се прави нова партија без да згасне брендот СДСМ, брендот на СДП и така натаму. Што може би ќе беше чекор напред за таа структура, затоа што очигледно мисли дека некој може утре да е во зорнови СДСМ и да му се отцепи. Но велам, тоа е политика на, на кратки патеки. Ако мислите, ако размислувате сериозно за еднината, тогаш е се што ќе се формира ново како политичка структура во опозицијата е добро за засилување на опозицијата. Да. Ако некогаш постоело простор за нова политичка партија, мислам дека сега може би е, или за трета опција, оно што го велиме честопати, мислам дека сега може би е најидеалниот простор или на идеалното време. Во кој, причина... кој простор Црвенковски го ставате исто така како и... Не, не, Црвенковски мислам дека ја заврши својата политичка кариера и мислам дека тој нема за цел да му нашети на Социјалдемократскиот сојуз, од причина што... Но би направил мислам... добро на државата, судејќи според она што му говори Димитровски. Не, не, јас мислам дека она што произлезе, она што произлезе во јавноста околу окрупнување на целата опозиција, околу формирање на некое сеопшто движење, може би е плод и на неговите размислувања, неговите заложби, предпоставувам, не можам да бидам, не можам да бидам сигурен, и тоа може би е добро за демократијата и генерално за да имаме коректор на целокупната власт во Република Македонија. Меѓутоа очигледно вака како што се поставени работиве, очигледно минатиот труд, кредибилитетот на политичките лидери кои што би го воделе ова движење не е на доволно ниво за да му за да парира соодветно на партиите на власт. Ги гледате рейтинзите на лидерите. Еден према се има и нешто друго, не е само тоа. Еве да ви кажам, да ви јас не ги правам рейтинзите, сигурно. Меѓутоа очигледно укажува тоа. Еден према три во однос на политичките партии. Рейтинзите се толку веќе може да ги испроблематизирате. Значи не се само рейтинзите во прашање. Вие во изминатиот период имавте неколку потези. Значи едниот потез на потек на Жерновски кој што кажа дека нема се кандидира веќе за лидер на Либерал-демократската партија. Значи, одстапува. Имате опозиција која што е во, така, ако можам така да се изразам, во разотидување на лидерите. Значи, второ, имавте една условно речена афера со Лјупчо Георгиевски, каде што нели се откри дека тој добил тендер на власта за да граде хотел во Барок, каде што исто така една опозицијска партија која произлегува од десниот, од десната структура на ВМРО ДПМН е еден на некој начин и се нанесе штета на опозицијата. Имате од друга страна, знаеме, либералната партија дека е настрана од коалицијата, дека имаше вакви кокетирања, кокетирања и така натаму. Добро. Значи гледаме го нема на страна е Стојан Андов, го на страна е Тито Петковски, иако е се уште таму, е веќе на заминување затоа што и претениците кои ги кои ги кандидираше во парламентот се различни. И сега имате во опозицијата единствено се идентификува со Зоран Заев. Зоран Заев кој што го нема комплетниот легитимитет кај своите, затоа што има подолби во партијата, луѓето сакаат да бидат со Црвенковски. Дел од луѓето. Значи дека во една таква ситуација на заедна вистина му е тешко. Јас се согласувам дека фактички не располага со значи, опозицијата, оно што го вика Кекеновски, не располага со лидери кои што ќе ја дадат сила. Но од друга страна, можноста тоа да се направи беш ја испуштена на овој начин со, со организирање некакво движење или некаков нов политички субјект. Околу движењата и Здравко Савевски да. Од Солидарност најави формирање на политичка партија.
Тоа е... Отворени се опциите за голем да. Број политички, нека не ве чуди ако и во десниот блок се појават некои нови политички партии кои што мислам дека би имале поголем успех и поголема шанса. Не, јас апсолутно не сум заинтересиран, ја останувам на ова поле кај што сум имате сега. Имате информации дека се... Не, велам, доколку би се појавило, предпоставам дека ќе има поголем успех за разлика од сите овие партии кои што се во левиот блок. Нас не треба автентична опозицијска партија во контекст опозицијска структура, се едно дали е тоа партија, затоа што мислам дека политиките кои што и СДСМ во последно време ги води и другите партии од опозицијата се на еден начин популистички. Значи популистички се копија на ДПМН. ДПМН е успеа во овие 8 години да наметне еден тип на занимавање со политика кое што ќе значи нели дали имате вие програма кое што ќе ведите 127 физкултурна сала, 24 не знам посто од зголемување на пензии, толку споменици ќе изградиме и така натаму. И волку значи, граѓани ќе казниме. Наметнавте ДПМН е наметна една политика на број и на неизјаснување за стратешките интереси на републиката. Значи вие веќе го имате СДСМ кое што не ви е јасно каков е ставот нели за името. Онака како што власта исто така манипулира со името, и се да само не се изјасни. Во контекст на евроатлантските интеграции, во контекст на геостратегиските интереси на Македонија, не се изјаснува. Нешто не видов дека премногу осудувавме, не знам, она што се случи во Источна Украина, на Крим и така натаму. Значи, опозицијата ја споделува неодговорноста на власта, кријејќи се за тој популистички плашт. И затоа мислам дека постои простор за едно либерално, можеби центристичко, можеби левоцентристичко движење, па и од десницата, зошто да не, но да биде јасна на овие геостратегиски интереси на Република. И да се рекомпонира тогаш и целата политичка сцена. Па мислам дека ќе биде многу тешко играјќи на картата на стратешки нели планови носење програми и така натаму, бидејќи ВМРО-ДПМНЕ за овие години наметна, успеа да наметне во психата кај граѓанинот само бројки и отчет за бројките. Колку е тоа реално, тоа е сосема друго прашање, меѓутоа очигледно граѓаните тоа е добра јадица да го земете гласот на граѓанинот преку играњето на бројки. Ама вие треба да бидете политичка елита и да му покажете патот на граѓанинот дека треба да... Кога ќе имате можност кајде да го искажете вашето мислење, вашите ставови, кога ги би имале многу пари. Да, благодарам што бевте гости.